Општина Струмица сѐ уште ги чека согласностите од надлежните министерства за старт на градинката Виножито во Струмица. Градоначалникот Костадинов вели дека сѐ што требало да завршат како општина е направено, но бирократијата го отежнува целиот процес. Во градинката веќе се запишани околу 350 деца и тие чекаат да се отвори градинката и да тргнат во новиот простор за згрижување. Од Министерството за труд и социјална политика не прецизираа уште колку време ќе е потребно за да пристигнат потребните согласности за градинката Виножито. Така е, чекаме согласности, одобрение на согласности од Министерството за финансии, Министерството за труд и социјала, по информации кои што ги имам добиено од министерката Јована Тренчевска, веќе се поднесени, очекуваме. Таа е бирократијата, јас секогаш говорам дека мене лично како градоначалник, како човек, многу ми смета таа бирократија, оти значајни процеси ги блокира или ги одложува за одредено време, но ние имаме обврска, јас како градоначалник, сите советници, целата општинска администрација да ги почитуваме законите кои што се на сила во државата. Што и да е, и како и да е, и колку и да се пролонгира времето, нашата обврска како општина ја завршуваме. Пристапот го обезбедуваме, пристапот за децата, посебен за оставање и за земање на децата, го обезбедуваме, тротоарските решенија ги обезбедуваме, така да нашата обврска како општина Струмица заедно со советот е завршена. Градоначалникот Костадинов денеска објави фотографии од градинката на која се гледа модерниот и современ простор за згрижување деца. Оваа градинка ќе помогне да се намали притисокот врз другите клонови на јавната установа Детска радост во Струмица.